Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро дојдовте во ново видео. Денеска, луѓе, правиме реакција на Гиз Дејс, дали ти е јасно? Зошто правам реакција на оваа песна? Правам реакција затоа што буквално ми рекоа малце повеќе луѓе, ми рекоа као во типот на ова ти е украдена песна, затоа што поради нашето само јако со Ставре што снимавме, буквално беше као копија на Бака Прасе, така и јас ова ќе го речам дека било буквално копија. Не, не ме интересират мене дали вие ќе се буните во коментари, јас ќе речам дека е копија. Неќам на јас да го хейтам детево, јас ќе си оценам како ми е мене убав, пошто као во типот на, ако мене ми е украдена песнава, буквално јас ќе речам као украдена е, ама дали е добра. Така да, буквално ќе оценам песнава зато, поради тоа што буквално као е копија на мојава, на моја песна. Така да, дали ти е јасно, не ме потсеќа ништо спец, не е во насловов слично, така да има лајк од мене и може да почнеме. Ајде вака. Тарана. Не. Океј. Не, брат, јас не знам ништо, брат. Океј, овде е слично, ама скроз слично, ама ево. Иначе, после да не речете дека, Никикс, брат, ти ова правиш, ти вака правиш. Никикс дис трек. Никикс дис трек. Кај е? Фала, пријатно. Значи, ти исто ова е кај мене. Значи, Никикс, ти, брат, ако Добро. знаеш да срам да ти. Иначе дис треков не знам на кој е. Искрено, јас не знам на кој е дис треков, затоа што не пише нигде, така да. Кажам, стварно срам. Бидејќи ми крадеш фори. Гледате, буквално истото, така да не знам што друго да кажам. Значи, исто, исто, прекопирано, дали е лошо? Лошо е, искрено ќе кажам, лошо. Понатака ќе видиме. Неќам да го хейтам. Тој ми е другарче, така да. Дали ти е јасно дека сум најјак? Дали ти е јасно дека те јадам? Океј. Пак е овде нешто прекопирано. Иначе, зашто сум молку, брат, грту? Овде е пак нешто прекопирано, ама дали лошо звучи? Не звучи толку лошо, така да една седмица ќе ставам овде. Е, вака, да не биде као прелошо, така да ги имаме истиве рими. Да. Како не гледаш дека те јадам, како не гледаш дека те килам. Све гледај, само тој, дали ти е јасно дека те јадам. Со, значи, нешто то. Иначе, затоа што нашите јутубери, нашата публика викаат као, мора да е оригинално, за оригиналноста ќе дам една нула, затоа што една нула ќе дам, затоа што буквално е прекопирано. Така да, искрено, не ќе ме се овде да биде прекопирано, така да. Дали ти е јасно дека си гнаса, голема гнаса? Ова многу ми се свиѓа, искрено, да, дека си гнаса, некако ме потсеќа то малце на Бака Прасе, така да то ми се свиѓа многу. Сте играте гнасно, не ти деско мене, дали е јасно? Мрш, гнасо, голема, да бидете ко мене, вие се трудите, би ве замолил да не се губите. Чекај, јас мислам дека имав така некоја рима. Иначе, флоу исто ко моето, значи исти флоу ко на мојот дис трек имат. Така да тука една петка ќе ставам само. Блиску не се губете, само јаки, мој да губите, една година само газам. Една година само газам. Исто ова е, исто ова е прекопирано, мада јас нема, не сум јас, значи, буквално овде хейтер. Јас ќе го поддржам пак, имат лајк од мене. Све шо буквално јас го оценувам, дали личи на моево, дали има некоја звучност, добро, лошо, така да, за она не оценувам ништо. Една година само кијам, не дам лајна и снимам, затоа успех имам. Не е битно дали го Како го погодив? Ова многу ми се свиѓа, искрено, искрено ова многу океј. Успех имам, не е битно дали Некако до убо го имам потфатено, така да. Долари или евра, битно не мора да штедам, ти можеш само. Ова е исто тој ко кај мене, кај што го фрлам па се враќат. За таа снимка нема ништо, за спот ќе дам една петка исто. Мислам дека ми рекоа јас да му го едитирам спотов, ама јас им побарав бата кеш, давајте пари, им побарав ова, она и ти рекоа као многу ние, јас океј, не се побунив. Ако сакаш шо подобро ти изгледа, нормално сакаш даваш пари, така. Поштено. Да, гледаш, ти дојде крајот, мислам дека ти е доста. Нали многу помна, мрш, гнасо одма. Исто ја фрлјат маскана ко кој јас што ги фрлам пари, значи да не речет после Никикс, брат, ти многу онаквиш као многу кажвиш, а немаш докази. Од овој дис. Ај. Пис. Значи, за битов, значи, многу ми се свиѓат, искрено на десетка ќе дам за битов. Рефрен немат, што буквално е слично и прекопирано на мојов. И јас буквално без рефрен некако глупо ми звучеше, ама јас сакав као минута да го направам и една минута кил као да биде. Та за рефрен на нула ќе дам, искрено оценување ми е гајле, што мисле другиве. Така да. Пам, пам, пам. Ова му било беспотребно понатака, така да не знам зошто. За Мацанов мора да дам една десетка за Мацанов. Така да, тоа би било, тоа би требало од ова песничево. Subscribe, овде ги инста Никикс, гледате дека пишете. Еднакво на 37 поделено со 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, поделено со 7, еднакво на 5,285, така, петка оцена, што не е лошо, искрено, можело подобро, искрено, има доста делови некои прекопирани, искрено си правиме тука муабет, што, окей, мене ми се свиѓа некој мене да ми прекопира, тоа ми е баш она цел од кога сум почнал као некој на мене да личи, немам никако ништо против пред се, значи немам ништо против, као да биде во типот на вака ти ова, на. Тоа би било тоа. Лајкнете, сабскрајбете се, станите Никикс фем, најака фамилија во Охрид, а и пошироко, а ние се гледаме следното видео и р, п, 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 и р.